Вреди да се одбележуваат важни датуми, како овој, Денот на Ромите во светот, меѓутоа уште повеќе вреди секој ден да биде пристоен ромски ден. Се разбира, Република Македонија на овој план, уставно-правно, зашто Ромите си го најдоа заслуженото место во преамбулата, и институционално-правно, може да се пофалиме дека водевме сметка за своевидно самоуправување или себеуправување во рамките на општина во која мнозинството се Ромите, како што е Шуто Оризаре, но мислам дека на овој ден треба да се обврземе да исполниме и многу други предизвици врзани за ромската заедница, особено на планот на правичната и соодветна застапеност на сите нивоа на власта, особено на посебна заштита на ромската заедница како најранлива категорија, не само во светот, туку и во Република Македонија. Тука мислам на посебните усилби за образованието, за здравството, за социјалната заштита. Се надевам дека идната година на овој ден ќе имаме можност да ги истакнеме успесите во она што е предизвик за сите нас во почитувањето и остварувањето на ромските права. Ако станам претседателка на Република Македонија, едно од моите први обраќања ќе се однесува на ромската заедница. Се разбира дека ако мојата ќерка ја одгледала Ромка, една прекрасна жена, која влегла и ние во нашиот живот и ние во нејзиниот, не знам зошто не би побарала помош од Ромките и Ромите и во вршењето на претседателската функција.